Во завршна фаза е изградбата на автопатот Штип Миладиновци, но надлежните не даваат дециден одговор кога ќе биде пуштен за сообраќај. Првично требаше да биде во септември оваа година. Значи, ви рековме, согл и минатиот пат, градежните работи, асфалтните работи, бетонските работи се комплетно завршени, освен делот кај три чешми, кој што сега се работи, бидејќи преусмерен субракеот на десната страна, заради тој еден дел што моментално го ставивме тогаш во употреба за да може да функционира, да не се вози во земјен пат. Сега тие 100-150 метри се работат овој период и со тоа ќе заврши комплетното асфалтирање. Во меѓувреме се местат еластичните огради, се местат мрежите, знаците, обележувањата. Причините за доцнењето со изградбата на единствениот автопат кон истокот и југоистокот се 35-те дожливи денови до јуни, кои ги отежнале работите на терен. Изградбата чини над 200 милиони евра земени како заемот кинеската Ексимбанка.